Битолските музичари, виолинистот Димитар Михајловски, кој работи во Македонската филхармонија, пеачката Марија Митровска и Александар Стојчевски, професор во Битолското музичко школа, направија кавер на песната «Сад ме по теби познају» од Алдино. Песите ми праменјене косе у постеју, ништа немам, осим ту желју последњу. Михајловски за овој кавер истакна дека го снимиле на крајот на месец мај, а идејата им била да се состанат повеќе битолски музичари и да сработат нешто на полето на музиката кога сите јавни настапи се прекинати заради глобалната пандемија предизвикана од COVID-19. Да осјетим мирис на јастуку, остан сам је желја у животу. Во однос на настапите кои во моментот ги нема ни еден уметник, Михајловски каже дека премногу им фалат аплаузите од публиката, бидејќи, како што рече, тоа било нивно секојдневие и се надеваат дека за скоро ќе се најде начин како повторно да се вратат пред публика. Песната, како што рече Михајловски, ја одбрала Марија Митровска, бидејќи е постара од 10 години и сакале да ја обноват. Ја снимиле во студио во Битола, а монтажата за видеото ја направи Александар Поповски. Сад идем тамо, где не живи се од надања. Уморила се ова душа од праштања. Моја звезда није дуго трајала, ти си дошла кад се већ угасила, ти сам